Мислам дека позагрижени од нас граѓаните треба да бидат пратениците, бидејќи ние ги избравме нив да не представуваат, а не партиите, и седницата остана на некаков начин недовршена, бидејќи конститутивната седница завршува со избор на председател на собранието. Јас не можам да предпоставувам, бидејќи тоа е во областа на политичкиот бихевиоризам, психологија, не знам како да кажам. Меѓутоа, можам да подсетам дека Уставот оваа надлежност ја лоцирал во рацете на председателот на собранието. Значи, има уставна, императивна норма дека локалните избори ги распишува председателот на собранието, а и да подсетам на измените на изборниот законик од 2014 година, во која исто така се вели дека локалните избори се одржуваат во првата половина на март. Па сега на потек се пратениците. Крајно невообичаено е. Вие со посвестум креирани политички платформи да настапите во формирање на влада. Јас очекував сите да се повикуваат, особено партиите кои би биле костур на идната влада, да се повикаат на своите програми, бидејќи ние гласавме за програми на изборите, а не за идни платформи, не дадовме ние поддршка за да може потоа да смислуваат.